Студентите на Универзитетот Гоце Делчев се информираа за тоа на кој начин можат да аплицираат за финансирање на идеи кои би можеле да помогнат во намалување на климатските промени. Проектот е насловен „Твојот град од тебе зависи“ и е поддржан од неколку светски институции. А тоа е отворен повик за идеи, значи за секој граѓанин на Република Македонија да аплицира со својата идеја како би можел да ги ублажи промените, односно климатските промени, да ги направи градовите поотпорни. Втората фаза од овој проект е селекција на идеите, за да прејдеме во третата фаза, која е, значи, финален викенд на кој што најдобрите идеи ќе добијат и прототипни решенија. А после оваа фаза, завршна фаза од официјалниот проект, следува и поддршка, се надам, на тие идеи во решение, односно во бизниси што утре ќе донесат и вработување и намалување на климатските промени. Целта на овој проект е идеите од младите луѓе да се претворат во реални проекти. Ова е четврти состанок. Претходно имаше состаноци во Охрид, Битола и Скопје. Сепак сѐ уште се потребни идеи за проектите. Со цел на крај викендот, последниот викенд од март, шест до девет најдобри идеи да се одберат, кои што ќе работат на кампот во Скопје за развој на прототипот на нивните идеи, за потоа, кога ќе заврши тој викенд, да се одберат две идеи како победници, од кои ќе добијат секој по 10.000 долари. 1000 долари ќе бидат лично за човекот кој што аплицирал со идејата, другите 9000 долари ќе бидат за реализација во останатите 3 до 5 месеци. На презентацијата на проектот, кој вчера се одржа во Кампус 2 на Универзитетот Гоце Делчев, студентите веќе дојдоа со одредени првични идеи за реализација. Значи, свесни сме сите за тоа што се случува денес и сведоци сме на глобалното затоплување и сметам дека сите имаме улога во тоа и можеме да придонесеме нешто за да направиме некаква промена. Затоа јас дојдов овде за да се информирам и да дознам како можам јас да учествувам во битката против глобалното затоплување. Тоа може да се придонесе со тоа што ќе се користи повеќе јавен превоз, а луѓето ќе пешачат повеќе, рециклирање на отпадот и слично. Климатскиот предизвик со наслов „Твојот град од тебе зависи“ е отворен за сите граѓани на Македонија. Предизвикот е организиран од страна на Програмата за развој на Обединетите нации, UNDP, Амбасадата на Шведска, Агенцијата за меѓународен развој на Соединетите Американски Држави, USAID, невладината организација Милије Контакт и Центарот за социјални иновации во соработка со Министерството за животна средина и просторно планирање.